На завчерашната седница на Советот на градоначалници при Југосточниот Плански регион, на седницата одржана во просториите на Општина Босилово, беа разгледувани повеќе точки на дневен ред, меѓутоа, како позначени би ги издвоиле двете точки, тоест двете одлуки кои беа донесени од страна на Советот на градоначалници, од која првата е за искористување на средствата кои се како гранчема од ГИСРЕД на Југосточниот Плански регион. Со оценување на самите градоначалници беа донесени одлуки за финансирање на 5 проекти кои беа како приоритетни. Првиот од нив е реконструкција на локалниот патен правец од раскрсницата во село Добрашинци до Брана Турија и преку неа до населеното место Нивичино, изработка на комплетна техничка документација за локалниот пат Бориево-Колешино. Како трет приоритет беше одреден проектот за изработка на техничка документација од село Конче до село Градец, општина Валандово, во должина од 20 км. Четвртиот приоритет беше изработка на техничка документација за железничка жичница Цареви Кули и петиот е изградба на етно село во близина на историскиот локалитет Пирго во Ново село. Освен ова, на седницата се донеси одлука за утврдување на листа на предлог проекти за развој на Југосточниот Плански регион за 2014 година. Проектите од оваа листа понатаму ќе бидат разработени во апликации и ќе бидат доставени за финансирање до Бирото за регионален развој за 2014 година. Проекти од приоритетната листа се зголемување, прв приоритет е зголемување на безбедноста на магистралниот пат М6 од населеното место Босилово до населеното место Турново во општина Босилово. Вториот приоритет е изградба на фотоволтаични модули во сите 10 општини и тоа по собствен избор на самите градоначалници, значи да изберат самите едно основно училиште каде ќе бидат изградени фотоволтаични модули. Третиот приоритет е изработка на техничка документација за локалниот пат Долни Липовиќ во општина Конче до населеното место Рич во општина Струмица во должина од 10,5 км. Четвртиот приоритет е изградба на изработка на техничка документација за регионален центар за едукација. Петиот приоритет е подготовка на техничка документација за изградба на анаеробна, т.е. почистителна станица во населеното место Стојаково во општина Богданци. И како шести приоритет е подготовка на техничка документација за изградба на локалниот пат до археолошкиот локалитет Црвено поле во општина Ново село.